Близу 200 натпреварувачи од повеќе градови во Македонија учествуваа на натпреварот во планинско трчање Градче Трейл Ран, што во неделата по втор пат се одржа во околината на браната Градче кај Кочани. Одличните временски услови и добро подготвената патека во должина од 13 километри со висинска разлика од над 660 метри им овозможија на скоро сите учесници без потешкотии да ја завршат трката. Организаторите на натпреварот, Спортското здружение МТБ Исток од Кочани и Здружението за планинско трчање, алпинизам, експедиции и други адреналински активности во планина, Трекс од Скопје, рекоа дека се позитивно изненадени од интересот за учество на натпреварот, со што е постигната и главната цел за поголема промоција на овој спорт во Македонија. Целта на Градче Трейл Ран е да се промовира браната Градче како совршено место за планинско трчање, за планински велосипедизам и воопшто како добро туристичко место. Патеката, значи, стартува од паркингот на Еврохотел Градче, минувајќи покрај водопадите, покрај селата Горно и Долно Градче, познатиот Мактеон и на крајот, значи, последната секција е патеката околу самата брана Градче и повторно финишираме овде. Значи, за сите победници, за првите три места во категории мажи, жени и ветерани имаме обезбедено, значи, медали и дипломи и символични награди, а исто така имаме обезбедено и дипломи за најстар и најмлад учесник. Учесниците на трката изразија пофални зборови за условите што ги нуди околината на браната Градче, како и за начинот на кој беше организиран натпреварот. Дадоа ветување дека и до година повторно ќе дојдат на Градче Трейл Ран. Да ви кажам искрено, 90%, 99 можам да кажам, тука од луѓе што сме присутни сме трчачи, значи рекреативци. Ема, 1% се тие што ќе се борат за првите места, за подиумот, да кажеме. Значи, сите идат, верувам дека за оваа прекрасна планинска убавина тука што ја имате, прекрасен ресторан, да се видиме, ете да испиеме едно кафе, што се вели, еден чај заедно и заради атмосферата, вака, мислам дека атмосфера ретко има спортски настани во Македонија, за жал, се помалци и помалци има. Верувам дека ова убава можност, еве и Кочани малце денеска да заживее на спортски план. Пак ќе речам, верувам дека ќе продолжи традицијата и дека ова ќе ги собира, ете, Кочанчани и останатиот дел од Македонија да се дружиме, ете, и да истрчаме една убава трка. Јас сум Сара Марковска, немам уште неполни 12, имам учествувано доста трки. Сега скоро пред неколку недели на Крале Марково земав второ место. Од Скопје. Здраво, јас сум Дарко Темелковски, имам 15 години, за неколку месеци ќе полнам 16. Имам учествувано на многу трки, имам околу 10 медаи и бев прво место на Крале Марково Трейлс. Многу убаво, интересно е, времето е супер и друштвото само. Организаторите најавија дека трката Градче Трейл Ран станува традиционална, а се планира од наредната година да добие и меѓународен карактер.